За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Така е, убав ден со Радио Пела, секој работен ден од 10 до 12 часот, како што кажавме на почетокот на денешното издание. Денеска ќе зборуваме за спортот, спортските активности, но овој пат во основното образование. Во нашето студио гостен ни е наставникот по физичко од основното училиште Страшо Пинџур, Иле Мишевски, кој што е актуелен на социјалните мрежи деновиве затоа што како наставник, како ментор на своите ученици прави интересни видеа, но не само видеа, Мишевски се обидува на некој начин да го реализира својот час по физичко образование заедно со своите ученици, но малку да биде изменет, затоа што знаеме во какво време сега сме, во време на пандемија, но учениците следат настава во Малоконјари со физичко присуство од прво до петто одделение. Ако погрешим нешто, ќе ми исправи наставникот. Ние му посакуваме добар ден на Иле. Добар ден, благодарам на поканата на Радио Пела и поздрав до сите слушатели и гледачи на емисијата на социјалната мрежа Facebook. Благодариме. Наставниче, аз така ќе се обратам на почетокот. На почетокот спомнав дека споделувате некои видеа кои што ги следат и од некои од федерациите, од Федерацијата за училишен спорт. Правите нешто интересно, правите некои игри без граници, се со цел младите, односно вашите ученици, да ги оттргнете од компјутерите. Знаеме дека повеќето од нив следат онлайн настава, но кај вас во вашето училиште во Страшо Пинџур во Мало Конјари ја следат наставата со физичко присуство. Што е она што ве поттикнува на таков начин да правите игри без граници, едноставно да ги доближувате децата повеќе да бидат присутни и активни на часот по физичко образование? Како што кажавте, во нашето училиште наставата се одвива комбинирано. Учениците од прво до петто одделение се со физичко присуство, додека учениците од шесто до деветто одделение се на онлайн настава, односно настава од далечина. За да реализирате еден добар час по физичко и здравствено образование, најважни се три услови да бидат исполнети. Првиот е услов да има добри услови за работа. Вториот услов е да имаш потребни реквизити. И третиот услов, да имаш расположение од страна на учениците за да ги извршуваат твоите задачи. Како реагираат вашите ученици на се оно што вие ќе им го зададете во основа како задача на часот по физичко образование? Додека го правиме разговорот, нашите гледачи кои што не следат на Facebook можат да видат и токму видеоснимки каде што вие работите со вашите деца. Гледам не само на ова видео кое што го гледаат нашите гледачи, туку и на другите видеа кои што ќе може да ги видат. Се обидувате секој спорт на различен начин да го доближите до вашите ученици. Па вака, значи за учениците од прво, второ, трето, па да речам и до петто одделение е сосема ново. Со новата наставна програма се воведе тандем наставникот. Значи покрај одделенскиот наставник се воведе да на часот по физичко и здравствено образование биде присутен и соодветен наставник со соодветно образование. За дечињата, поготово од прво одделение, е нешто најинтересно што им се случило досега во животот. Се случуваат со доста, се сретнуваат со доста нови работи, интересни игри, која ќе ја видам блесокот на очите, нивната среќа и радоста со кој што го дочекуваат часот по физичко и здравствено образование, мене ме исполнуваат и ме прават пресреќен и со тоа ме терат уште повеќе да се вложам самиот во себе, за да можам да на најразличен, најинтересен начин да им го пренесам оно што се бара во наставната програма. Што е оно што вие го барате како дел од наставната програма? Рековте дека најважно вие која ќе го видите
од сјајот, односно блесокот во очите и задоволството на правачињата кога присуствуваат на часот по физичко образование, како реагираат ли позитивно секако, но прашуваат ли, ве испитуваат, еве, може да видат нашите гледачи игра со топка во баскет, може да видат различни придружни елементи со кои што учениците вежбаат во сала. Се интересираат ли за секој спорт поединечно? Со самото влегување во салата, учениците со натрпение прашуваат, сега што ќе правиме? Денес кажу ќе играме. Значи, едноставно се желни за работа. Само треба, она како што знаеме за шнајдерот да сошие добар фустан или костум, потребен е материјал. Јас материјалот го имам и максимално се вложувам во себе и децата сакам да бидат среќни и затоа што знаеме сега, доколку спортуваме, ќе бидеме здрави. Во ова време, не време, во овој услови на пандемија, едноставно, ние наставниците по физичко и здравствено образование и колегите по спорт и спортски активности, максимално сме ангажирани преку Федерацијата на училишен спорт со најразлични видеа, вежби, игри за децата да останат анимирани, односно да бидат активни колку што можеме повеќе во овој период од годината. Сега додека зборувате токму за тие активности, нашите гледачи кои што не следат на Facebook може да видат како малите се учат да поминуваат низ различни препреки поставени од ваша страна. Едноставно се забележува снаодливоста, мудроста во даден момент на сите овие мали дечиња како да се однесуваат, односно како да го совладаат просторот кој им е зададен во, претпоставуваме тоа, училишната сала во вашето училиште. Игри без граници, дали е тоа само наслов кој што привлекува? Едноставно, игри без граници, веднаш дечињата знаат дека ќе треба некако да се надпреваруваат, ќе треба да се докажуваат, или тоа е ваша нова форма за реализирање на часот по физичко образование? Па самата програма, наставна програма по физичко и здравствено образование бара од нас како наставници да реализираме соодветните термини, како влечење по земја, лазење, скокање, но тоа ние на овие дечиња кои што се на мала возраст не можеме да му го објасниме со стручен термин. И затоа употребуваме најразлични игри и реквизити каде што можат дечињата да поминуваат низ нив, низ препреки, да лазат, да одскокнуваат, да се качуваат. Едноставно со тоа, тоа што се бара од нас на некој начин, на интересен начин да биде реализирано. Знам дека во вашето училиште ги имате сите потребни реквизити за реализација на овој час по физичко образование. Рековте дека ако се има, тогаш правилно ќе се реализираат. Дали сите овие часови се трудите да ги реализирате со сите ученици од прво до петто одделение кои што ја следат наставата, или само пониските одделение имаат можност да се забавуваат, ќе речам, на ваков начин? Па според новиот закон, воведувањето на наставник по физичко и здравствено образование во тандем наставата е во прво и второ одделение. Кај нас, за таа среќа, ја имаат учениците од трето одделение, бидејќи паралелката е комбинирана второ и трето одделение, од 12 ученици, и значи јас сум присутен во прво и второ и трето одделение. Колку е важна посветеноста на менторот на часовите по физичко образование? Како е, ќе ве прашам вас лично, треба ли да имате блиско со учениците, зборувам блиско со однос на реализацијата на часот? Како вие како наставник се однесувате на оние кои што за прв пат влегуваат во сала? Зборувам за учениците во прво одделение, гледат и нашите гледачи како се обидуваат на брзина да го сватат оно што сте им го дали како за задача и да го реализираат. Треба ли наставникот со оглед на цела оваа ситуација да биде што повеќе посветен за едноставно учениците да го засакаат часот по физичко? Значи, секој човек кој што ја работи професијата што ја сака, се труди да ја работи на најдобар начин. Јас како професор, односно како наставник по физичко и здравствено образование, професијата си ја работам со голема посветеност, со љубов, давам максимум од себе
со дечињата можам да речам се однесувам како родител, да им сум едноставно што по, да бидам поблизок до нив, да ме, да ме почитуваат и јас исто така да ги почитувам и заедно да постигнеме најголеми резултати и успеси. Затоа што доправа нивните овие вложувања од моја страна ќе се почувствуваат во иднина. Што е потребно за да наставникот процени дали детето, односно ученикот, правилно ги осознава тајните на сите спортови на часот по физичко образование, дали се заинтересира, дали го привлекло тоа што е на час по физичко образование, зашто реално оние кои што следат сега настава по физичко образование онлайн, има прилика да погледнам како се реализира тој час. Физичкото образование навистина сака физичко присуство на часот, затоа што тука станува збор за вежби, различни подготвителни активности за загревање. Едноставно, учениците и наставниците, барем на часот по физичко образование, таа далечина, таа виртуелна врска некако ги оддалечува од часот по физичко образование. Се знае, најдобро за реализација на часот е физичкото присуство, но за жал, ситуацијата е таква, не можеме ништо во тоа и тука при наставата во далечина треба максимално да бидеме вклучени ние наставниците, да се обидеме некако да ги анимираме децата, да ги оттргнеме од компјутерите и тие 30 минути што ни се даени за часот, за едноставно во ова, знаете што е најважно за децата? Да бидат здрави, да бидат среќни и да употребуваат вежби за нивниот правилен раст и развој. Сите овие активности, јас проверувам тука некои од видеата кои што сакам да ги споделам со нашите гледачи, сите овие активности, покрај тоа што реализирате час по кошарка, вакви игри без граници, забележав дека и се обидувате некако и да ги раздвижите, да ги разгибате, возите велосипед по природа, дали тоа е дел од активностите кои што треба да ги реализира тандем наставникот? Возиме велосипед, тоа го реализираме со учениците кои што се со онлайн настава. Од страна на Министерството за образование ни беше овозможено да можеме да организираме излет во природа, пешачење, возење на велосипед и ние секое го користиме секој момент на доброто време и учениците се доста активни и среќни што имаат можност повторно да се дружат сите заедно, да воземе велосипед, да спешачиме. Што најмногу сакаат да прават на часот по физичко образование? Еве, реализирате час по физичко образование, знам дека си имате вие плани програма за реализација на часот, но што најмногу сакаат да работат сите овие деца, без разлика дали се прво, петто одделение? Има ли некое посебно побарување, например, наставниче, денеска што работиме, им кажувате, денеска, не знам, правиме вежби за загревање, па потоа малку трчање, наставниче, може топка, футбол, кошарка? Значи, секоја од дечињата дома се има сретнато со секој од овие реквизити. Топка, обрач, чуневи, секој на некој начин ги има дома и ги има користено. Но, најинтересно на дечињата во овој момент им е гимнастиката. Прескокот преку јарец е за нив фантазија и секој час само вика наставниче денес, ај да скокаме пак. Значи, сите тие не секојдневни работи, како што кажавте, скокање на јарец, потоа одење на греда, забележав на некои фотографии, сето тоа е ново. Како реагираше Федерацијата на училишен спорт кога почнавте да ги споделувате тие видеа на социјалните мрежи? Има ли позитивни реакции од самата Федерација, затоа што сите овие дечиња, ја знам дека со душа чекаат да имаат физичко образование, зашто сигурен сум дека веќе им е преку глава од компјутерите? Како што кажав, ние сите наставници по физичко и здравствено образование, и наставниците по спорт, во координација со Федерацијата на училишен спорт, секој дневно комуницираме за на кој начин децата да ги анимираме. Од страна на Федерацијата доста се позитивно прифатени овие мои видеа
споделувани се на многу страни, едноставно да видат колегите како се работи, па и ние гледаме некои други колеги, земаме идеи, едноставно нашата работа е во круг, се надополнуваме едни на други, не јас што ќе направам или ти што ќе направиш, туку нешто да направиме сите заедно за доброто на дечињата, односно за доброто на нашата нација. И секако, да ги научиме децата дека спортот треба да му биде алтернатива кога им е досадно, а не компјутерите, зашто знаеме какви се тие седенки на компјутери, колку тие штетно влијаат врз физичката спремност, менталната спремност, врз самите деца. Сега ќе направиме една мала пауза со една музичка нумера, наставниче, а потоа продолжуваме со разговорот. Верувам дека нашите гледачи и слушатели не следат со внимание. Очекуваме и по некое прашање, доколку има на нашиот телефон 0768-02-595. Се одмараме со една песна и се разбира, продолжуваме заедно со мојот гостин Иле Мишевски, ке зборуваме и за другите нешта кои што ги работи наставникот од основното училиште Страшо Пинџер од Мало Конјари. Вие останете заедно со нас и слушате убав ден. Шанкот сама негде посеба, интелектуално згодна и замислена. Ја прашав јас од кое небо овде паднала, рече дека е на распуст не од тука. Пред да успеам да кажам друго било што, рече ајде докај тебе напоеде што. И бедме докај мене и бидна се што бидна, и побара без сварки зема и си кидна. Беше мрак, а та беше гола, а маладна како Кока-кола. Каучо цера цвета на пола, а та беше ладна како Кока-кола. Беше мрак, а та беше гола, желана како Кока-кола. Дојде лето, душа сака, сонце, вода, плажа. Лежев гол, а нежен глас на овце ми кажа. А бе, Джони, зарем цел ден тука ке се чвариш? Ајде, докај тебе дома, кафе да ми свариш. Фрли окце да ја видам сина како пијан, сам за јадец оба ја без марки зијан. Ај од тука сестру сладка джабе кафе нема, ако сакаш оба ја без марки спремај. Беше мрак, а да беше гола, беше гола, а маладна како Кока-кола. Кока-кола, каучо цера цвета на пола, а та беше ладна како Кока-кола. Беше мрак, а та беше гола, беше гола, а маладна како Кока-кола. Каучо цера цвета на пола, а та беше ладна како Кока-кола. Тука сме заедно со Иле Мишевски, наставник во основното училиште Страшо Пинџер Мало Конјари, и зборуваме за наставата со физичко присуство која што ја реализира заедно со своите ученици. Предпоставувам во дворот на училиштето, тука во близина, сето се реализира и во училишната сала, но разговорот ќе го продолжиме малку и од она спротивното. Следењето на наставата по физичко образование, што малку го зачнав некако разговор, како
Вие реализирате наставата по физичко образование онлайн. Јас помнам дека има прилика да видам како наставниците се трудат некако да се доближат со децата, да реализираат дел од часовите, не знам, вежби за загревање, користење на придружни елементи, стомачни вежби, вежби, не знам какви вежби, но секако не може да се дојде до реализација на унавистинското. Како вие се справувате со онлайн наставата по физичко образование? Како што кажавме, покрај наставата со физичко присуство, јас предавам и во 8 и 9 одделение настава во далечина, односно онлайн настава. Заедно со колегите по физичко и здравствено образование од сите училишта во нашиот град, изработивме соодветна програма, скратена програма, која што ќе ни овозможи работа единствено во онлайн услови. Тоа што би значило? Што би значило? Тоа би значило, значи, вежби за загревање секој час обавезно, значи. Покрај тоа што се вежбите. Учиме вежби за детекција и превентивно делување со деформитетите. Како што знаеме дека во овој момент во Македонија доста голем број на деца се имаат телесни деформитети. Децата имаат можност на овој начин да настават се запознат со сите телесни деформитети, со кифоза, сколиоза, лордоза. Дали тоа значи дека наставникот по физичко образование има можност еве да реализира еден час како еден вид предавање на кое што тоа на тоа предавање би биле присутни учениците и би се дискутирало токму на таа тема околу деформитетите, неправилното седење, како да им се помогне на младите за правилен физички развој. Дали тоа сето е вклопено во таа програма? Да, тоа е сето вклопено. И протоколите ни дозволуваат од 4 до 6 ученици можеме да повикаме во салата, во живо, да демонстрираме вежби кои што се за соодветниот деформитет. Изработуваме на различни презентации. Едноставно, децата имаат можност да се запознаат со нешто ново. Тоа, кога бевме со физичко присуство, се запознаваме на многу кратко, трај 1 час, 2 часа, а сега имаме повеќе време, каде што можеме подлабоко да навлеземе на темата на проблемот. Дали тоа значи дека учениците, покрај тоа што вие ги вршите тие презентации, дискусии, предавања, дали учениците некако ги поврзуваат и тие малку да истражуваат повеќе? Знам дека сите што се онлайн ученици прават различни презентации по различни предмети, но зошто да не го искористат и по физичко образование и да направат некоја презентација, па како тоа изгледа човечкото тело правилно, како неправилно, што е потребно, како да се хранат, што да прават, дали треба некоја рутина во нивниот живот за правилен развој. Дали е и тоа поврзано со вас како наставници на релација и покрај тоа што се надалечина? Јас, значи, како наставник идеја, не ги оставам децата едноставно да спијат. Ги терам да работат. Што може со секакво вид на задачи да ги натерам да се размрдаат малку? Е, примерно, за еден телесен деформитет сколиоза, да научат, да истражуваат како може да настане сколиозата, како вид на сколиоза има, на кој начин можеме да го отстраниме телесниот деформитет, кои се вежбите, хирушки интервенции, опоровување после хирушките интервенции и така натаму, сето тоа едноставно им дава можност се повеќе да го продлабочат своето знаење и познавање, да знаат нешто повеќе во својот живот, да се едуцираат едноставно. Дали сите оние кои што следат онлайн настава, вие како наставник можете и да им направите едно, да речеме, пешачење до некоја дестинација, и да не биде само пешачење, туку тоа одење до некоја дестинација да биде едукативно, да се знае што треба да носат додека пешачите, каква храна треба да носат со себе, кои се оние хранливи материи кои што треба да ги внесат, колку вода треба да пијат додека пешачат, и сите тие разговори да бидат поврзани за следното одење во природа да им биде уште поинтересно. Добро е што ме подсетивте на тоа. Исто така се запознавам и со правилната исхрана на спортистите, на луѓето, како се прават мени за добро спортување,
правилна хидратација, колку е доволно количество на пиење вода преку денот, после спортските активности, после обторувањата, колку вода треба да се испие, како да се одмори организмот, како да се врати во нормална, сето тоа, додека движиме, додека возиме велосипед, додека го правиме одборот, децата, верувајте, едноставно се интересираат, сакат нешто да научат повеќе. И сега јас ве прашувам, колку за дечињата е потребно да се испие вода, кога се пешачи, што треба да носат со себе, што треба да каснат да се освежат, како треба тоа сето да го распределат во минути, во часови, додека трае сето тоа? Пред секоја физичка активност, еве и пешачењето е физичка активност, најмалку децата треба да имаат оброк пред 2 часа, за добро да биде оброкот сварен, за да можат лесно да се движат. Па, во нормално функционирање на човечкиот организам, еве и кај децата, едно 2 до 3 литри вода е доволно преку целиот ден. И да се пие не наеднаш, туку постепено во текот на целиот ден. Исто така, додека трае пешачењето, половина литра вода е доволно, но да се испие постепено, без форсирање. Значи, во глобала гледано, сето вака убаво раскажено од ваша страна, и физичкото присуство, и онлайн наставата, кога ќе се собере, представува една вистинска едукација и насока на сите овие млади личности кон понатамошното дружење со спортот и со сите спортски активности. Да го заокружиме сето ова. Е, сега, го продолжуваме разговорот со Иле Мишевски на малку сосема друга тема. Мишевски е дел од спортот долги години, како некогаш активен фудбалер, ако погрешив, ќе ме поправиш, и активен фудбалски судија. Така. Моја прва љубов е наставникот, но моја втора љубов е фудбалот. Од мали нозе ги имам поминато сите категории на фудбалскиот клуб Победа, пионери, кадети и младинци. Малку имам настапувани со првиот тим, но тогаш Победа беше силна, немаше место да се добие конкуренција, бевме отстапени во 11 октомври и настапувавме за втора лига. Кога би ве прашал сега, сте ги поминали сите школи на Победа, рековте дека Победа тогаш беше силна. Што би кажале сега за фудбалот во нашиот град и воопшто фудбалот, екипниот во земјава? На кое рамниште е сега нашиот македонски фудбал? Па видете вака. Во времето кога ние трениравме, ги немаше овие услови кои што ги имаат дечињата сега. Сега имаме неколку стадиони во градот, стадион со вештачка трева, благодарение на фудбалската федерација на Македонија, која што прави доста активности, организира секако вид на надпревари. Едноставно, мислам дека организацијата на од страна на фудбалската федерација на Македонија, заедно со Обштинскиот фудбалски сојуз на Прилеп, е на високо ниво. Покрај квантитетот кој што го има во моментот на дечиња кои што играат, мислам и дека има и добар квалитет кој што во иднина би биле едни од првотимците на Победа. Само со правилна работа во клубот, со вистинските луѓе кои што ќе го изберат вистинскиот пат Победа, мислам дека треба и ќе се врати на вистинското место кое што го заслужува. А кога сме кај репрезентативниот фудбал, таму имаме една ситуација која што ни направи историски исчекор кон вечноста. Имаме нешто што не очекува ова лето и за кое што сите како нација сме горде. Што мислите? Рековте еве дека треба Победа да биде инспирација за влез во првиот тим на Победа, но пред се повеќе во репрезентацијата, и моментално имаме прилепски фудбалери кои што се дел од селекцијата на Македонија, тука е Радески, Несторовски. Кое е вашето мислење? Како генерација, сите ние сме среќни што ја доживеавме оваа радост. Да една наша фудбалска репрезентација се пласира на едно големо надпреварување, а тоа е Европското првенство.
Со огромно нетрпение го чекаме почетокот на преборувањето, да гледаме како нашата фудбалска репрезентација, мислам дека нема да игра епизодна улога, само како учесник, и мислам дека ќе му ги помрсиме сметките на многу репрезентации кои што ќе се судрат со нас. Дали мислите дека можеме да направиме едно убаво изненадување како што направивме на последниот квалификацијски дуел со Германија, па уште повеќе да се даде на мотивација кај сите оние кои што доправа треба да бидат идни македонски репрезенти во фудбалот? Со самите успеси на репрезентацијата се подига едноставно желбата за спортување, за занимавање со фудбал кај сите дечиња. Кога ги гледаш еден Пандев, Несторовски, Елмас, Радески, сите оние кои што гинат за нашиот дрес, за македонскиот дрес, ги гледаш сплотени како една фамилија. Мислам дека пласирањето на ова европско првенство во фудбал од страна на македонската репрезентација ќе придонесе да фудбалот уште помасовно и заживее во нашата држава. Да се надеваме дека тоа сето ќе се исполни, но пред се младите треба да научат дека спортот, физичките активности, па потоа одлуката каде ќе продолжат со спортот треба да биде сериозно сватено од сите тие млади личности, затоа сте и вие тука како ментори, наставници, спортски работници, како и да ве наречам. Мишевски, ти благодарам што ја прифати поканата малку да продискутираме на темата спортот, физичкото образование во основните училишта, но малку ете и кажавме за ситуацијата во македонскиот фудбал. Знам дека судиш и надпревари моментално во лигите во нашата земја. Колку си задоволен накратко од се оно што се случува и во пониските лиги? Па вака да ви кажам. Со професијата фудбалски судија се занимавам едно 20-тина години. 15 години сум на единствената листа на Фудбалската федерација на судии во прва и втора лига. И по општинските лиги едноставно нивото на фудбалот и на културата е кренато на многу повисоко ниво. Го нема она подпорано кавги, расправи и тепачки. Сега едноставно луѓето сите го знаат фудбалот, сите гледаат на телевизија, сите знаат како се игра фудбал, проблемите се надминати. Едноставно, секој со нетрпение го очекува над преварот, затоа што, како што знаете, со иселувањето на уште многу малку народ остана по селата, едноставно фудбалот, фудбалскиот надпревар им дава можност да излезат, да се дружат, да се видат, да разменат некои мислења, искуства, уште тоа ни остана, верувајте ми, во ова наше секојдневие. Ти благодарам за гостувањето во нашата емисија и навистина ви посакувам успешна реализација на сите часови и продолжете онаму каде што и застанувате секој час на наредниот со нови идеи, нова програмска шема за сите тие млади дечиња. Ви посакувам успех и на другите полиња, а ние продолжуваме со нашата програма и се разбира ви посакувам убав ден. Ви благодарам на поканата и со задоволство би прифатил и некој друг пат да бидам гостин во вашата емисија. Се гледаме секако, ние ќе зборуваме на овие теми и понатаму, ние продолжуваме со музика. Вие слушате и гледате Убав ден на Радио Пела.